Со мирење очен притисок и диоптрија се одбележа неделата на борба против глаукомот. Студентите и наставниот кадар на Факултетот за медицински науки при Универзитетот Гоце Делчев мереа очен притисок бесплатно со цел да се подигне свеста кај граѓаните, барем еднаш годишно да направат контрола. Ова произлегува поради фактот дека болеста глауком е подмолна болест без симптоми, а е втора причина за слепило на светско ниво. Глаукомот е опака болест, не предизвикува болки, не предизвикува пореметување на видот во почетната фаза, нема црвенило на окото, нема чешење, јадеш, нема никакви симптоми, а перманентно го оштетува очниот нерв и знае да биде толку опака да кога пациентите ќе дојдат кај очен лекар да имат сериозни нарушувања на очниот нерв и со тоа да имат траен губиток на видот. Единствен апел до граѓаните еднаш годишно, бесплатно или со упут во било која офталмолошка координација да си го проверат очниот притисок, се со цел рано откривање, значи скринингот е тука број 1, да можеме да ги фатиме у почетна фаза и со успешна терапија која имаме на располагање, капки кои се дават, евентуално и други терапија кои има потреба, кај посериозни состојби и до кооперативни захвати. Газепов истакна дека глаукомот има генетска компонента, но и модерниот начин на живот кој носи стрес како и недоволна физичка активност придонесуваат за појава на очниот притисок. Шефот на кабинетот за глауком при очната клиника во Скопје Ирина Богданова истакна дека денеска се приклучуваат на акцијата за одбележување на неделата на борба против глаукомот во Штип. Таа додаде дека во текот на изминатата недела во повеќе градови низ земјава се направени бесплатни акции за мерење на глаукомот или очниот притисок. Мора да се напомене дека се повеќе и повеќе, многу е зголемен бројот, баш заради тоа сакаме да алармираме за постоење на ова заболување. Границата е поместена, значи пред неколку години тоа најчесто се јавуваше глаукомот над 50-60 годишна возраст. Сега е проблемот што ја зафати таа една работна група од 40-та до 50-та година. Не може се уште ги истражуваме ризик факторите, иако на почетокот се сметаше дека само наследниот е ризик фактор. Поголем дел од денешните резултати беа во вредности кои се во нормала. Сега имавме пациенти каде што е измерен нормален очен притисок на сите тие пациенти и кај сите нив немаше, значи фамилијарна беше негативна, беше фамилијарната анамнеза, односно немаше, значи во фамилија некој што има заболување на глауком. Ректорот на Универзитетот Гоце Делчев Штип Дејан Мираковски истакна дека како универзитет активно се вклучуваат во сите кампањи во кои се вклучени студентите и наставниот кадар. Драго ми е што денес имаме можност на Универзитетот Гоце Делчев да продолжиме со акцијата на Светскиот ден на глаукомот, односно бесплатни прегледи на сите заинтересирани од страна на нашите професори, специализанти и идни лекари кои што студираат на Универзитетот. Ова е една активност која што ни представува чест и задоволство да ја поддржиме. Согласно праксата од предходните години, од 12 до 15% од сите прегледани граѓани имаат покачен глаукома.